Драги гледачи, многу е убаво кога нашите емисии ги посветуваме на музиката, на она најубавото, па потоа и цел ден како што снимаме, потоа цел ден ни е позитивен. Денес гости токму во ритамот на градот Мотив Бенд од нашиот град, секако со посебна причина најновиот видеозапис, меѓутоа ќе зборуваме и за многу други теми. Председечки, добре дојдовте токму во нашата телевизија, добре дојдовте во ритамот на градот, на наше задоволство и на задоволство на нашите гледачи. Ете да започнеме со она што веќе го најавив, нели најновиот видеозапис. Најпрво да ве поздравиме, срекна новата година, срекни празниците. Пред се голем поздрав до сите гледачи на Тера телевизија и благодариме што не поканивте да видиме гости во вашата емисија во ритамот на градот. Задоволството е наше. Пред се за спотот можеме да напомениме дека песната се вика Е Јано, лична Јано, значи музиката и аранжманот ги направи Николче Мицевски, текстот е на Валентин Соклевски и е снимено во XL Studio кај Дејан Момировски и ова прилика користиме да ги поздравиме нив. Каде е сниман видеозаписот? На кој локација? Видеозаписот е сниман во ресторан Винарска визба Лозар. Песната е од 2015, со таа песна настапивме на фестивалот во Ландово. Доста имавме успешен настап, беше многу добро прифатена од публиката песната, меѓутоа поради така малце поголемите обврски, дори сега така најдовме малце послабено време и соодветна екипа за да спотот го снимиме. Спотот ќе повторам, значи се снимаше во ресторан Винарска визба Лозар, благодариме што ни го оставија нивниот простор. За видео делот, де со спотот се погрижија печките од Веста продукција. Голем поздрав до нив и му благодариме за одличната реализација на спотот и за многу добрите коментари од страна на нашите фанови. Спотот беше многу добро, да речем, одлично прифатен од страна на публика. Така, во секој случај имате одлична екипа нели за соработка, пред се тука нели композиторот Никола Мицевски и секако Валентин Соклевски. Од кога е соработката со нив? Соработката е значи од самите наши почетоци. Сите и првата песна што ни беше Ден и ноќ, исто беше работена со нив, со истата екипа, добро позната екипа. Моментално работиме и на неколку наши нови песни и се надаваме дека во 2018 година ќе заокружиме со еден албум и се надаваме дека тоа ќе стигнеме да го направиме и да му одговориме значи, на прашањата на нашите фанови до кога е албумот и така натаму. Така, го очекуваме и ние албумот, секако ќе го промовираме кога самиот ќе биде издаден. Во секој случај, затоа што се уште, нели, тука ни се празниците и се уште празнуваме, во Македонија имаме многу празници во кои што можеме да уживаме пред новата година за време и секако после. Како вие ги поминавте истите, знам дека бевте доста зафатени. Па, ние ги поминавме работно, нели, свирахме во ресторанот Гламур, свирахме за нова година, првата реприза и сега што беше на 13-ти за стара нова година. Колку ви значи нели она повратна енергија токму од сите посетители каде што настапувате? Знам дека на сите ваши настапи каде и да сте, дали по ресторани или можеби кафе барови, секогаш сите присутни заедно со вас пеат. Значи енергијата е една од побитните работи, ако не и најбитна на нашите настапи и се трудиме што можеме максимално да му ја пренесиме на нашата публика. Енергијата е нешто најбитно што ни води джи напред, односно така и на нашиот бенд се вика мотив, односно имаме голем мотив за мотивирачки за нашата работа. Тоа е нормално е еден фидбек што се враќа преку публиката, затоа што како што работиме во нашиот град Битола, така сме доста и из државата застапени и тоа ние нормално една како оценка како ние работиме и како ќе ни се одвива работата на. Така, ние сме гаранција за тоа, затоа што веќе и подолго време се договараме токму за самото интервју, но конечно, секако Мотив Бенд денес гости токму во нашата емисија. Дечки, ви благодарам за гостувањето, се дружиме и понатаму. Нам ни останува секако и на нашите гледачи да уживаме во еден дел од најновиот видеозапис. Честитки, благодарам. Благодарам.